23-годишната Александра Митева од Виница по втор пат победи во финалето за избор на најдобар мозаик на уметнички конкурс на Ротари клубот во Равена, Италија. Тарот карта според Равена е темата на која е изработен мозаикот на Александра, на која конкурирале стотици уметници, а во финалето таа ја освои специјалната награда. Од страна на Ротари клубот Равена, како првонаградена, таа доби и соодветно признание како и финансиска награда. Целта на конкурсот е да се изработи цел шпил од тарот карти во мозаик, а младата виничанка со својата изработка победи и пред две години. Покрај наградата, изработените мозаици ќе бидат изложени во планетариумот на Равена, како и на Биеналето на мозаици што се одржува во септември и октомври во овој град. Митева студира во трета година на престижната Академија за уметност во Равена, каде се запишала по завршувањето на Средно уметничко училиште во Скопје. Во Италија добива и стипендија за школување, а нејзините успеси се зачеток на амбициозна уметничка кариера, која веќе се потврди и со учество на неколку групни изложби во италијанските градови.